Па радосна сум многу, многу радосна сум. На работа сте? Некој чудо се случи. Аха. Не сум, дома сум сега. А, кажи. Да, горе сум денеска, ајде недела малку да се посветиме. И на Исус и да си се помолиме цел ден во молитва и нек ни чудо се случи кај мене. Не може, нек само на кратки црти, Стефанија ко извика наеднаш, Стеве, Елена бевме собрани, многу се излеа дух, многу. Многу беше силно, чупето прво во молитвата многу чутеше, беше згрчено, не можеше ни устата да ја отвори. А јас како што ме знаеш, викам, абе, ајде, баба, ајде, и ништо ја оставив да чути. Чути, и ја мислев, Боже мој, во моите мисли, Елена повеќе се молеше со зборови, и јас во мислите само ја гледам и си викам, ама сатано, замини, се уплашив едноставно да не е другата сила, ама сега знам дека во молитвите ништо не ни може никој. Така е. И реков, ќе бидам силна, не отстапуваме до крај, па 2 сати може беа. Едно време, кога рипна девојче силно, ене го, ене го, го видов. Ма реков, го виде, баба? Рипна и се отвори устата, ене го, ене го во бело, ме гушна, свете се, Господ, беше и раката ми е сладена мене. А ништо не зборна до тогаш. Слава ти, Господ Исусе Христе. Слава ти, тоа беше радост во солзи, во гушкање, во молитва, останавме до крај. Тоа се случи на мојот роден ден, некни. И јас само толку можев да успеам, реков, денеска се созедов и вака да напишам убав текст, да го пуштам, се што беше со ред како што беше. А, слава ти, Исусе. И така, и сега се молевме само да ни покажи Господ, значи, дали беше тоа вистина, ама вистина беше. Слава ти, Исусе. Тоа беше огромна радост што пребиваше во нас. Амин. Слава ти, Господ Исусе Христе, викам, леле, баба, колку, баба, го видов, го видов, ме гушна, ме гушна, еве го, еве го, ене го во чошон, ене го, свети, свети, сио свети. Слава ти, Исусе. Викам, леле, колку си голем, што не отстапивме. Мора до крај да се молиме. Мора, душ не живи на овој свет, ќе славиме и ќе викаме по него. Да не спаси. Јас имам многу да зборнам, само ајде заради простор сите да кажеме по нешто и така. Аха, слава ти, Исусе. Знам дека ти си затоа вака нај за молитвата и така, затоа толку малку. Ајде. Инаку има што да кажеме. Да, беше многу јако, многу беше, многу. Стефанија, значи, и Стеве беше тука и сведочеше, и денеска е расположена, а нек ми со нападите ко се јавив. Еден беше, се молев упорно, упорно. Си дојдов дома и пак нешто ме натера да продолжам да се молам, а таа пак во 10 сатот добила напад дома. Значи, два последователни едно по друго. Да, за да ги ве пишмани, да не се молите, да се исплашите. Слава ти, Господи Исусе. Ама не, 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 јас не отстапив ич. Слава ти, Господи Исусе. И во сета мака, реков, крепи ме, те молам, Господе, води ме во молитвата, ти зборувај преку мене, да знаеш ми го познава срцето, знаеш зошто се борам, зошто се молам. И нон-стоп повторував, Стефанија, Оливера, Златко, сите срца да се омекнат, да влези, да му се запиши името Исусово во нивните срца. Значи, она, сето што ми се излеваше, јас го зборував, не може да. Амин, амин. Слава ти, Исусе. Ете, така. Слава ти, Исусе. Да бидете благословени со Манде и сите да се благословени. Амин, амин. Не отстапуваме до крај, па колку сака нека се утврди. Стефанија е добра сега, така? Добра е, да, ајде, добра е. Слава ти, Исусе. Во негови раце. Амин, амин. Молим? Во негови раце. Во негови раце, да, да, се оставаме на него. Ајде, слава ти, Господи Исусе. Амин. Поздрави до Манде. Ајде, ајде, пријатно. Исус со нас. Војник Христов, Стеве Забрчанец. Што правите? Те слушам тебе. Што се случува? Добри сте? Добри сме, фала му на Исуса. Како си? Добро, добро. Како поминавте со ова случкава? Вчера? Да. Тихо, она вчера беше чудо невидено. Исусе. Она беше, не знам, ојдовме со Елена, ти ни кажала на внукава дека ќе одиме и та тука радосна оти ќе сме појделе и се седнуваме, че не се е благослови, нас не благослови, и ајде да се помолиме, и се молиме, сите три. Чупево седи. И се молиме, се молиме за сите, се молиме за сите нас, за се. И седиме и се со Чупево правиме муабет. Тоа кажува, мајка не ја пуштала, е карала, не знам, и велела: „Оди в црква, попрашај си, нека те поучи“, не знам шо. Вели, ме носи татко ми, не знам каде со колата и рече нешто ми вели, отвори вратата и рипни. Ај, кај за како се задржав, не рипнав. Си дојдов дома, вели, в купатило, да удирам под зидо со рацеве, со глава, не знам шо беше тоа. Демонски напади. Демонски напади, да. Да. Да, вели, не знам она шо беше. Имала некој, како дечко, ете така, и се јавил да излезе, или рече си, велам, сега ќе се дотерам, ќе излезам, да се прошетам. После некој ми вели: „Какво дотерување, облечи фармерка, оди таму.“ Не знам, такви работи кажува. И се седиме, ај па да се помолиме. Не знам, она сила од кај ни дојде, не знам. И се молиме и це ни вели: „Ајде и ти, Стефанија.“ А та седи крши на свака, главата наведната и чути, гледаме дека чути. И це ни вели: „Моли се, Стефанија.“ И та чути, и после едно време се молиме, пак се молиме. Ја не знам, она, само да се молиме. Ете, сакал Исус да се молиме. Духот слегол и ве река жива тече. Беше слезен вистински, не знаеш кое наежување, кои солзи ми иде, она, сите бевме, во сите беше. И вика, по неко време Стефанија вели на Цене: „Бабо, прости ми, јас те излагав.“ А Цене кој рече: „Моли се“, и ова само вака се заврти, како да рече: „Се молам со главата“, знаеш. А ја гледаме дека не ја мрда устава. После вели: „Бабо, прости ми, јас те излагав. Не можев да се молам.“ „Зошто, бабе?“ „Некој ми ја затвори устава.“ И сатаната ја држи устата да не ја повикуваш кон Исус. Е, сатаната. Да не И ајде сега, ние упорни бевме, она не ми се случува онака. Знаеш како, упорни, а Елена, јас, Цене. И таа, знаеш, таа чупево. Ај сега, и се молиме, се молиме, не знам колку. Слава ти, Исусе. И едно време, ај посматраме, таа седи крши нас, нама се посматраме. И се фати едно време за глава и се држи. И се зацрви на лицево. И едно време рече: „Е, Исус го видов, онде стои во бело, си облечен, е, свети.“ Таа вели. Ние: „Слава ти, Исусе, слава ти, Исусе.“ Па се молиме, па се молиме. И така утрата, ај, да се моли едно време, зачути, се држи за глас, се држи, ние се молиме, се молиме, ја посматрам, Цене посматра, Елена, сите. И се и вели, Елена ме превари, вели: „Стефанија, што ти се случи, нешто ти се случи?“ Леле, тихо, кога рипна чупе, со раката нагоре, лицето и се вцрви и вели: „Мене, и јас клечев пред Исус, мене Исус ме држеше за глас со раката.“ Слава ти, Господи Исусе Христе. „Исус е тука“, ми вели, ни вели, „Исус е тука, бабо“, и во нас се пули, „Исус е тука, мене ме држеше за глас, а јас клечев пред него и се молев.“ Слава ти, Господи Исусе Христе. Леле, слава ти, Исусе. Она беше чудо, чудо, чудо невидено. Слава ти, И после ни закажа, се ни накажа, ние советувавме, фала му на Исус што, и слава му, фала му што ни даде, ете, да можеме да му зборуваме на чупево, да го охрабриме. Амин. И па затоа рековме, кога се собирате, вие сте војска сега веќе, двајца и тројца собрани. Е. Пелагонска И кажуваме војска. Се како да прави, што да прави, како да ја брка сатанава, и кажуваме, и јас си велам, како сега нас што ни се отвори, што ни кажа, како што ми кажа мене, на Елена и на баба ти. Така ќе го повикаш: „Исусе, дојди, помогни ми, дојди, Исусе“, и него ќе му зборуваш, како да е тој тука, како Амин. што рече сега тука, имам како тој да е тука, тој се слуша и се гледа. Амин, амин, амин. И ќе ти покаже, не може, ти може нема да разбереш одма како ќе ти покаже, ма со постапките што ќе ги правиш, тие ќе бидат негови. Така е, амин, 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 амин. И чупево, значи, знаеш како се смени? Не знам да ти ја опишам, она, Ајде. она слика, она убајна, она, не знам што беше. Ајде, Исус да ја остави да се држи и да се исполни со Дух. Мора да се моли да доаѓа, да се задржи во тоа. Е, така. Па правеше на телефонот за да не гледа, да не може да ја види, да ми чита, оти отворале телефонот, мајка е. Ај, гледај се. Господа се. Господе, на помош. Така, на помош. И нас сила, верувај, си идеме по пат, најле не велам, еле да ми се чини дека имам крилја, ми се чини, не газам со нозиве, толку ми е лесно нешто. Амин, амин, амин. Толку лесно, толку убаво, не знам. Амин, слава ти, Господи. Слава на Исус, ова стварно беше за приказ. Амин, слава ти, Господи Исусе Христе. Еве да кажуваш на никој нема да верува, ова. Затоа ќе го снимиме да има, да гледаат луѓето. Ова се сведоштва. Слава ти, Господи Исусе Христе. Да. Ми рекол на Цене да напише се во сотрудници, ова вистина беше чудо. И јас сведочам оти беше чудо, стварно ова се случи. Амин, амин. Слава ти, Господи Исусе. Дај Боже Исус вака нека прави чуда од нас. Амин. Со нас. Амин. Сведоштва да има да сведочиме за слава Него. Амин. Стварно вчера беше, не знам што беше она. Да ви кажам, изненадена сум и јас, голема сила се симна. Ние секако појдовме за Стефанија да се помолиме и не покани Цене. Вика, дојдете и Стефанија веќе изразила желба за да дојде. Слава ти, Господи Исусе Христе. И самоволно посакала, мислам, без никаков притисок да остане. И само што седнавме, Цене дури, мислам, уште не сместени, Цене почне да благословува, трпеза, ваму таму и не знам, јас почнав, продолжив со молитвата, ја гледам Стефанија насмеана, мислам, расположена беше. Слава ти, Господи Исусе Христе. И место да прекинам, реков, ќе се помолиме, беше целта за Стефанија. И почнав, јас продолжив по Цене да се молам. Гледам и Стеве продолжи, некако растеше силата. Вие не знаете колку наеднаш сила се симна. Слава ти, Господи Исусе Христе. Многу сила се симна, дури и јас бев изненадена. Јас толку, значи, гласно да бидам и да викам, да зборувам, не знам, не ми се случило така. И кога виде Цене дека се молиме веќе, јас пак Стеве, продолжи и Цене, мислам, во обичајна молитва. И Стефанија молчеше, почна главата наеднаш да ја наведнува, ја наведнува, скоро воопшто да не гледа што се случува. И јас, бидејќи седев до незе, цело време, мислам, со поглед не ја испуштав. И наеднаш она како да се опушти, не ја интересира ништо. И велам, Стефи, што праиш? А се молат Стеве и Цветанка, ти беше до незе. И молчи. И Цене вика, ајде, ајде, вика, да се молиш. А таа воопшто не реагираше. И најпосле, кога заврши и Стеве со молитвата, јас пак продолжив. Видов дека нешто се случува, не е во ред со детево. И продолжив со молитвата, почнав да повикувам по сила Исусова. И она ревносно од се срце. И почнав со заповеди. Стефанија, што ти е, отвара устата, а не може да изговори ништо. Видов дека нешто се случува. И молчи. Стефанија, само ја отвараше устата, она збор да не може да изусти. Интересна работа, во една точка само гледаш. Така ги напаѓам, ја затвора устата на повеќе деца која. Знам, да, знам, да. Знам, јас тоа сум го доживеала со Јана. Е, па да, тоа е тоа. И ја препозна веќе. И Цене, гледам, навалуваш, ајде, баба, моли се. Не можев никако да ѝ дадам знак, остави ја. Бидејќи до мене седеше Стефанија. И со раката им направи, бидејќи таа веќе не гледаше, тишина. И велам, Стефанија, што ти е? Молчи, па Стефанија, што ти е? И тоа на неколку прашања изнудени, гледам, не ја крева главата, само устата ја отвара, не може да изговори. И почнав, јас повикував по сила и со заповед, по мене и Цене и Стеве, и се создаде еден, мислам, толку сила. Сила, да, така е. Многу сила. И вие не знаете колку ревносно се повикуваш. Оно од се срце. Така е. И поука ми беше за Јана. Јас со Јана, мислам, цело лето баш тогаш се чистеше лани, се со викање и она нон-стоп, додека не попушти, да попушти нападот. Така е. И многу познато ми беше. Така е. И само ја крена главата, ми ја замолча, ме приметија Цене и Стеве. Велам: „Стефанија, што се случува? Стефанија, Стефанија.“ Ја отвара устата, не може да рече, пак почнав јас со заповед, со рака им дадов знак, ајде со заповед. И додека се молевме и со заповед, излезе Сатано и наеднаш ја крена главата и само Исусе направи: „Браво“, реков, „Стефанија.“ Ете така, видов дека чист класичен напад беше. Слава ти, Господи Исусе Христе. И велам: „Стефанија, можеш да се помолиш?“ А, вика: „Тетка Елена, некој ми ја врза устата, не можев да дишам.“ Напад. Да. Не можев да зборувам. И велам: „Не се плаши. Воопшто не се плаши.“ И велам: „Сакаш да се помолиме?“ И вика: „Да.“ И јас пак продолжив. Вие не знаете, саат време, она беше сила голема. Исус, таква сила, слава ти, Господи Исусе Христе, толку сила ни даде. И почнав јас пак да се молам. И таа се моли, ама пак она тивко. И велам: „Стефанија, сега сакаш да се помолиш?“ И откако завршив јас со молитвата и ми вели: „Сакам да се помолам.“ И добро, во ред. А молчи. Пак со заповед. Вие не знаете колку сме се молеле. Вчера отидовме за роденден, во знак на роденденот, ние една слава Исусова направивме и тоа преубава. Слава ти, Господи Исусе Христе. И тоа неочекувано она беше. И почнав јас пак да се молам и не знам, сила ми даваше, Исусова сила добив. И цело време не можев уста да затворам. По мене пак Стеве и Цене и наеднаш се ослободи на Стефанија, не гледа дека се молиме и се, ама ми се загледа зад мене некоја во една точка. И видов дека е одсутна пак. И повторуваше по нас пет-шест зборови и најпосле се загледа во една точка, ние се молиме. И уште поголема сила, сила, сила и најпосле веќе пак јас со прашање прекинав: „Стефанија, како си?“ И ми скокна од масата, вие не знаете каква радост беше тоа. Скокна од масата и вели: „Ене го Исус, ене го Исус.“ Ама стоеше цело време. И јас чекав да се домолите за тоа една точка, велам, нешто ти се случува. Не сакав да го гледам, ама вие не знаете, во бело светеше цел, вика. Тука стоеше, Елена, вика, до тебе тука стоеше, вика, и не гледаше како се молиме. И нејзе убаво и дојде од таа слика, од силата на молитвата, и скокна да се радува, вие не знаете, ми излезе, вика, се од мене. Ич не ми е тешко. И јас прво јас помислев, може да е и друго, нели, така, двосмислено. И велам, ама кога видов таа скокна и почна да се радува, сватив. И велам: „Слава ти, Исусе“, затоа што Исус носи радост, се знае. Господи Исусе Христе. И скокаше, се радуваше, не гушкаше. И тогаш јас почнав уште повеќе за Јана сведоштво да кажувам, многу тоа ја крева. Да кажував, реков и минатиот пат, истите зборови, истиот напад, веламе, лукавиот користи исто. Така е. И велам, познато ми е, ама гледај колку е помала Јана, Јана сега се моли, велам, и сама, колку е помала, велам, и си го отвори срцето, кажи си се, вие не знаете како се отвори. Слава ти, и те плачевме. Слава ти, Исусе. Толку се чувствувавме. Таја кажува, ние плачеме и стана, почна мене да ме теши и велам, не ме теши, ова се солзи радосници. И јас мислам тоа за Јана што ти го кажував, те допре. И уште повеќе почна да кажува, и почнав јас пак да се молам, да повикувам за сила и со заповед, и таа пак молчеше. Пуштив песни, ми текна, и пуштив песните, и не пееше, само во една точка гледаше, и кога нарасте една сила трита во глас да се молиме и со заповед, и пак таа тулкочен поглед и раката си, двете раце си ги стави меѓу рацете главата и реков: „Дете, во па шо праи?“ И Стефанија шо праи, три-четири пати ја прашав, и после вика: „Не сакав да одговорам, убаво ми беше“, вика, „раката на Исус на глава ми беше.“ Вика, толку убаво ми беше. И тогаш пак скокна таква радост. Вие не знаете каква радост доживеа детето. Слава ти, Господи Исусе Христе. Сега можам да дишам, сега можам да дишам, имам воздух. Сега сум многу, вика, многу сум среќна, вика, многу сум радосна. Вие не знаете како ме држеше, колку убаво ме држеше. Да се радува, не бакнува. И едно време и велам: „Стефанија, сега сакаш да се помолиш?“ И колку се излеа од Стефанија, вие не знаете, молитва. Слава ти, Господи Исусе Христе. Се ослободи и почна го повикува: „Исус, Исусе, дојди.“ Јас тука бев, ме држеше, те гледав: „Исусе, дојди.“ За мене се молат: „Исусе, дојди.“ Леле, вие не знаете, толку не трогна. Ние 2 сати ги поминавме во молитва непрекинато. Слава ти, Господи Исусе Христе. И не знам, дури не сме свесни, тебе, вика, јас ова во живот не сум го доживела, нити јас, реков. Слава ти, Господи Исусе Христе. Некоја сила сакаше. Е, па тоа е во сила, кога треба да бидеш во сила, тогаш знаете, во сила сте и со него сте и може да направите се што треба за негова слава. Тоа е Веќе разбрав, јас, силата е најбитното нешто во сила. А без сила луѓето сами пробуваат и не можеш така. Не си му предал се, треба да му предадеш да се исполни. Вие сега заедно се молите, има заедништво, кога се нема недоразбирање во вашата заедница, се молите едни за други во малата група, тогаш слегува голема сила. Кога има нетрпение, некој мисли вака, не слегува, духот во нечисто не доаѓа. Да, да, сватив јас веќе, сватив, сватив. Затоа тие луѓе што се непослушни мора да се отстранат од групата, зашто го спречуваат растењето на другите. Да, да, да. Без разлика за кој да се работи. Духот ги брка тие, после не може тој да слезе, не може да се оствари. Да, да, да. Ете, тоа е. Слава ти, Господи Исусе Христе. И вие не знаете, после почна, вика, Цене, вика, ова прв пат тебе ти го кажува. И почна да кажува дека се помирила, имала дечко, долго време немала, дека нешто и велело, остави го, дел глас и велел, како не, облечи се, замини, излези. И пак после почнавме да разговараме и велам, Стефанија, се може да е двосмислено. Ти си се молиш вака, ја поучувавме, ќе побараш водство од Исус, како се бара. Тоа е со искуство, после понатаму, велам, ќе те учи Духот. Сега, да, сега моли се. И пак се молеше, вика, вечер ќе излезам, ајде, сакаш да се помолиме, ќе се помолиме. И за вечер. И се помоливме, прерадосна беше, бидејќи ја ислушавме, едноставно си отвори срцето. И замислете, вика, и прв пат вчера мајка ми рече, Господи ми вели. И тоа го кажа после, пред крај, пред да си одиме. Ја велам, слава ти, Исусе, ете. Ма тоа е, велам, сите го употребуваат Господи, ама таа, вика, никој пат не го употребила. И многу и беше мило, бидејќи многу се молевме за мајка и за татко и велам, немој да создаваш омраза кон мајка ти, те гледам со гнев зборуваш. Со тој гнев што зборуваш кон мајка ти, тоа е нељубов. Значи, како Исус ќе дојде? А со тој гнев обраќај се, велам, давај заповед на сатаната. Оти многу гнев носиш кога зборуваш за мајка ти. Значи, таа не е мајка ти. И објаснував, и гледам дека ме слуша и упорно и зборував, и се охрабри после. Многу се охрабри. И велам, еве, сега пред да одиш дома, една молитва, бидејќи стално ја карала, затоа што иди кај баба и одиш да се молиш. И велам една молитва, бидејќи еве седиме 2 сати и повеќе. И молитва: Исусе, ти стасај дома пред мене. Те молам, Исусе. Само да се зборува за тебе, така поедноставни зборови. И таа беше воодушевена. И велам, мајката најмногу се сака, велам. Љубов треба, љубов. Штета дете, но не знам. Треба да доаѓа да се моли од време на време со него, кога ќе може да се држи во сила. Да, утре, еве, и реков јас на Цене трите пак да се собереме, да не ја оставаме па со Така е, не оставајте, мора да се држи. Не, не, не. И утрево и се јавила на мајка и до крајот толку беше радосна да се моли, да зборува, не можеше да престане. И еден сат, велам, ајде се ќе славиме Исус со песни, го пуштив јас телефонот, пееме. Е, така, велам, Стефанија, гледај сега колку ни е убаво. И едноставно не и се одеше, седеше цело време. И денеска Цене ја прашувам, велам, како поминавте сношти, како поминала Стефанија, многу ми е мисла. И што ти кажа? Сабајле, че знаеш со каква радост ми се јави. Бабо, колку сум радосна, колку сум среќна, веќе ја немам таа тежина во мене. Слава ти, Господи. Ти не знаеш колку ми е лесно, бабо, како одново, одново да живеам. Слава ти, Господи Исусе. Детето, кој знае колку тежина имала, да, али допре, она сето донесе допре. Слава ти, Господи Исусе Христе. И велам, сега место да се влегуваш во купатило, кажуваше за претходниот ден напад. И вика, некој ми зборува да си удирам главата од зид. А истите зборови, Јана, истото што доживуваше Јана, истото и Стефанија. Тоа исти сценарија има сатаната да малтретира. Да, да, е, па затоа мене јасно ми беше и некој гнев кој ме фати, не знам, онакви заповеди, јас не знам, она сила од кај излезе. Да, и му вика, рипни низ прозор, исечи се, заколи се. Да, истото, истото. Тоа прави сатаната, да убие некого. Исто, исто. Тоа е. И така се ослободи, многу ми е драго и утре. Амин, слава ти, Господи. Еве ќе се собереме пак да се помолиме. Соберете се, молете се додека има сила да растете како војници Исусови. Ете, тоа е. Амин. Амин, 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 амин. Така да биде, амин. Ајде. Вие добри сте ти? Добри сме, слава му на Исуса. Добри сме. Добро, добро, ете, баш така ми е драго. Ајде. Убаво, благословен ден. Ете така. Ајде, за било што што треба ќе се слушнеме. Поздрав. Сила. Исус е со вас. Амин, амин. Амин, амин.